Локалната власт го подготвува буџетскиот календар за идната година. Тој ги прецизира роковите за собирање и начинот на трошење на општинските пари. Оваа обврска е дел од Законот за финансирање на единиците на локалната самоуправа. Документот првин го разгледува Обштинскиот совет. Пред велешките советници тој ќе се најде на седницата во вторник. Истовремено, со буџетскиот календар се утврдуваат основните активности кои треба да се предвидат во утврдени рокови со цел да се изврши подобра подготовка и планирање на буџетот за наредната 2014 година. Навременото донесување на буџетскиот календар на општината е уште еден услов за остварување на успешен буџетски процес. На општинската седница во вторник ќе се знае и кои спортски клубови и спортисти ќе добијат пари од локалната власт. Општинскиот сојуз на спортови веќе го подготвил документот, но последниот збор ќе го имаат советниците. Според предлог од одлуката е предвидено да се распредели сума во износ од околу 40.000 евра. Во оваа програма е предвидена поддршката на спортот во градот, каде подреден број 1 е поддршка на квалитетен спорт на доместок за користење на спортски објекти, за што се предвидени средства во висина од 2 милиони и 400 илјади денари, и реден број 2 поддршка на младински екипи на доместок за користење на спортски објекти, за што се предвидени средства во висина од 400 илјади денари. Обштинскиот совет на седницата која предстои ќе разрешува и членови на управниот одбор на комуналното предпријатие. До Советот на Обштина Велес се доставени информации за неспојивост на функции на двајца од членовите на Управниот одбор на Јавното комунално предпријатие, поради што има потреба од нивно разрешување и именување на нови членови. Седницата во вторник е четврта по ред на новиот обштински состав. Деведесет проценти од осигурениците во Велес побарале електронска здравствена картичка. Од подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување велат дека моментално е зголемен интересот за аплицирање. Поради ова, службите работат во две смени. Така, шалтерот за поднесување документи работи до 19 часот. Според директорот на подрачната единица, Анде Марковски, завршена е процедурата за пензионерите и невработените. Тој во телефонски разговор за канал 21 вели дека се пристигнати поголем дел од картичките и тие секојдневно се издаваат. Инаку на крајот од месецов истекува рокот за доставување податоци за добивање електронска здравствена картичка. Оние кои нема да аплицираат до 30 јуни повеќе нема да добиваат сини картони. Доколку имаат потреба од нив, ќе мора лично да дојдат на шалтерите и да ги подигнат. Тогаш ќе можат и да аплицираат за добивање на електронската картичка. Од подрачната единица на фондот велат дека во моментов вакви картички имаат сите вработени во јавното здравство, локалната самоуправа, јавните предпријатија и останатите државни институции. Според податоците на фондот за здравство, во Велес е предвидено да се издадат околу 60.000 здравствени електронски картици. Тие во иднина, освен сините картони, ќе ги заменат и хартиените здравствени книжки. Писателот Илхами Емин е добитник на годинешното Рацинова признание. Наградата ја добива за неговото најново прозно дело «Дзид што оди». Романот се одликува со модерна раскажувачка постапка и подеднакво обработува теми од минатото и сегашноста. Она што го издвојува ово дело од другите, оригиналниот методолошки пристап и израз на книжевното писмо. Оваа одлука е донесена со мнозинство гласови. Добивањето на Рациновото признание за 82 годишниот писател е најсрекниот момент во животот, бидејќи за него Рацин е најчистата личност во македонската историја, без ниту една темна дамка. Единствена личност од тој мащаб што со која не треба да се горде, тоа не е гордо само на македонскиот народ и на сите жители на Македонија. Туку и на светската хуманистичко настроена поезија воопшто, сметам дека светот допрва треба да го посвои и како собствена универзална хуманистичка вредност.
За афирмација на македонскиот јазик и литература под чесното Рацинова признание, годинава го добива романскиот писател Јон Деаконеску. Инаку во вторник стартуваат јубилејните 50 Рацинови средби во Велес.